Зголемен бројот на граѓани кои побарале лекарска помош како последица на променливото време. Од службата за итна медицинска помош во Битола велат дека граѓаните најчесто се жалат на висок притисок, главоболки, отежнато дишење и кардиоваскуларни заболувања. За да се избегнат несаканите ситуации, надлежните препорачуваат до сите граѓани да ги следат препораките препишани од Министерството за здравство. Со променливото време, зголемен е бројот на пациенти од помладата популација, кои што се жалат на високи температури, воспалено грло, главоболки, гадење, повраќање, проливи. Од повозрасната популација, значи, зголемен е бројот на пациенти со висок крвен притисок, стегање во градите, главоболки, вртоглавици, проблеми со дишењето. На сите наши граѓани, значи, им советуваме да внимаваат на променливите температури, повозрасните граѓани, односно хроничните болни, да си ја земат редовно својата терапија, да внимаваат посебно на хигиената, со обзир што е ова период на зимници, овошјето, зеленчукот добро да биде измиено, да се работи со чисти раце и гардеробата да се користи во однос на временските услови. Надлежните исто така апелираат да се консумира повеќе Ц витамин во облик на таблети и цедени сокови. Додаваат дека ако граѓаните имаат симптоми на вирус, да се обратат кај матичните лекари за да добијат соодветна терапија.